Во април и мај, традиционално секоја година се реализираат средношколските крводарителски акции од страна на Црвен крст Штип. Токму денес се реализира крводарителска акција во Средното општинско училиште Јане Сандански. Нашите активисти се на терен, од бројката која што до сега кој што имаат дарувано средношколци изнесува околу 40-тина млади луѓе. Од тоа сме задоволни. Акцијата ќе трае до 15 часот, со што се надеваме дека околу 70-80 крвни единици ќе бидат соберени. Во наредниот период ќе се организираат крводарителски акции во останатите средни училишта, како и на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев Штип. За утре се најавува крводарителска акција во организација на приватната здравствена установа Примариус доктор Самарџиски, Светлост Б и Црвен крст Штип. Акцијата ќе се спроведе во просториите на приватната здравствена установа во периодот од 10 до 15 часот и еден повик до сите наши хумани граѓани кои што се во можност да дојдат да ја даруваат драгоцената течност и со тоа да спасат нечиј живот.